Божи благослов, браќа и сестри, овде од катедра. Многу ми е драго што ве гледам во волков број. Сите теми кои што ги слушнавме денес, како да беа подготовка за ова, за сега што ќе го слушнеме. Всушност не дека сите се подготовка на ова, туку сите се надополнуваат. Што беше поентата? Саше зборуваше за тоа дека моментално живееме во време на истражен суд. Братот Тони кажа дека живееме во време на крајот на истражниот суд. Сега сестра Славица исто цитираше од Откровение дека моментално живееме во време каде што ангелите ги сопираат ветровите, 4 ветрови од сите 4 страни. Сега оваа тема зборува за што ќе се случи од времето на завршувањето на истражниот суд до второто Христово доаѓање. Значи хронолошки гледано ова како да следи после сето тоа што беше изнесено. И фала на Бога, верувајте ми, значи ова не беше договорено никако. И јас и Саше и Тони не сме се договарале ништо, значи во врска со темите. Бев во искушение да го прашам Саше што ќе има тема со цел да со цел да немаме иста тема, меѓутоа на крајот еве Бог така водеше. Библијата и духот на пророштвото зборуваат за едно време кое што се нарекува време на големата неволја. Или тоа е всушност часот на искушението. За кое што зборува конкретно самиот Исус. Тој период е период кога ќе се всушност во моментот кога ќе се повлече Божјата милост од овој свет, затоа што ние знаеме дека во моментов живееме во време на милост. И таа милост ни е дадена со определена цел. Значи, не ни е дадена таа милост за тоа време, додека го имаме сега да си го поминуваме така како што сакаме, туку ни е дадено со определена цел и всушност по истекот на таа милост до Христовото доаѓање имаме не е тоа празнина, туку тоа е период. Значи не завршува времето на милост и одма Исус ќе дојде, туку завршува времето на милост и има нешто многу јако во наводници што се случува. И мислам и во наводници и не во наводници. Зависи од кој аспект гледаме на работите. И сега би сакал за тоа да дискутираме. Би сакал да секогу од вас му препорачам да ја чита Големата борба, а особено овие цитати сега што ќе ги читам се од поглавието Времето на големата неволја. И сакам да обрнеме внимание на неколку цитати кои што ни се дадени од духот на пророштвото и да едноставно малку повеќе да размислиме за импликациите на тие работи кои што се кажани. Затоа што не треба само да се чита, една моја професорка по македонски јазик знаеше да каже, не треба да читате, туку да читате. Во суштина треба да се внимава на тоа што се чита, да се размислува, аналитички да се разгледува, за да можеме да сето тоа подобро го восприемаме. Во времето на Даниел, значи му е дадено ова пророштво, Даниел 12 глава, 1 стих, гласи вака. Во тоа време ќе се крене големиот кнез Михаел, кој ги брани синовите на твојот народ. Тоа ќе биде време на страдање, какво што немало, откако постојат луѓе, па се до тогаш. Во тоа време ќе се спаси твојот народ, сите што ќе се најдат запишани во книгата. Се работи за време кое што вика е време какво што никогаш не постоело откако постојат луѓе. Од времето на Адам и Ева до тоа време не постоело такво време како тоа време конкретно. И знаете, во времето кога израелскиот народ требало да излезе од Египет, во времето на 10-тото зло, кога требало во суштина секој од израелците да ги намачка до вратниците на својот праг со крвта на јагне, во таа ноќ само еден ангел поминал низ цел Египет и сите египетски првенци ги убил. Само еден ангел. Исто така, кога Давид му сгрешил на Бог, кога тој, сега да не навлегуваме во тоа, тој направил грев со тоа што се обидел да го преброи народот во време кога не требало да се преброи. Во тоа време пребројувањето на народот се правило со цел да се влезе во војна. Меѓутоа Давид немал никаква наредба од Бог за да оди во војна и што се случува, тој сепак го пребројува народот од горделиви причини, некакви можеме да кажеме. И поради тоа што Давид го направил тој грев,
За жал, значи, народот го погодило тоа што го погодило. Односно, значи, има еден ангел кој што предизвикал страшно пустење, односно, значи, еден ангел бил повикан за да убие одреден дел од народот. Иако ова звучи страшно, дека Божи ангели, свети ангели го прават тоа, сепак тоа треба да ни даде до значење дека ангелите како битија, кога се создадени, значи, било да се работи за добрите ангели или за лошите ангели, кои што се моментално, кои што биле претходно добри ангели, ти имаат огромна моќ. Значи, моќ која што не можеме да замислиме. Во една ноќ биле од страна на еден ангел 180.000 значи, убиени. Значи, сакам да кажам, тоа било во време кога израелскиот народ требало да биде заштитен од непријателски напад. Значи, тој ангел го направил тоа со цел да го заштити Божиот народ, кој што не бил крив ни должен за ништо. И поентата е следна. Имаме слика за тоа како има Божи ангел, свет ангел, има колкава моќ има. И сега, значи, знаеме дека демоните се паднати ангели. Што значи истата таа моќ и тие ја имаат. Тотално иста моќ. Значи ние во споредба со демоните да не е Божјата заштита немаме никакви шанси. Никакви шанси. Дури во време, значи во книгата за Јов зборуваме како нели Бог му објаснува на Јов, зарем ти можеш да се бори со тој Левијатан кој што го символизира сатаната, кој што вика влези во бој со него ќе ти биде и прв и последен. Значи, се работи за ангели кои што имаат огромна разорнувачка моќ. Особено кога таа моќ е во рацете на лоши ангели, таа може да биде многу лошо употребена. И поентата е следна. Моментално живееме во време кога Божите ангели, кога Бог штити за тие сили да не дојдат до израз. Значи, штити за демоните да не го направат својот пустош, за сатаната да не го прави својот пустош. Сега, во времето на повлекувањето на Божјата милост, во суштина ќе биде, ајде како да кажем, англичаните знаат да кажат hell break loose. Значи, во суштина, буквално, ќе им биде дозволено на сатаната и на неговите демони да прават буквално, значи, секако, нели, колку Бог ќе дозволи, меѓутоа, ќе, значи, нивната моќ ќе дојде до голем израз. Вака, како ќе изгледа тој период на време на голема неволја? Значи, кога ќе биде повлечена Божјата милост. Како ќе изгледа тоа време? Вика, додека сатаната го обвинува Божиот народ поради неговите гревови, Господ му дозволува да ги искушува до крајни граници. До крајни граници искушение. Нивната сигурност во Бога, нивната вера и решителност ќе бидат тешко искушани. Кога гледаат во минатото, нивната надеж паѓа, зашто во целиот свој живот може да видат само малку добро. Потполно се свесни за својата слабост и недостојност. Сатаната се труди да ги уплаши со мислата дека нивниот случај е безнадежен и дека дамката на нивната нечистота не може никогаш да се испере. Се надева дека во толкава мера ќе уништи нивната вера, што тие ќе попуштат во неговите искушенија и дека ќе се откажат од својата преданост кон Бога. Значи, тоа се работи за време каде што на сатаната ќе му биде дадена, ајде да не кажем, голема предност. Во суштина, не предност во однос на тоа дека тој победува во однос на Бога, туку едноставно ќе му биде дадена, едноставно ќе му се дозволи тие работи кои што сака да ги прави, да ги прави. И вика, се работи за тоа дека верата ќе биде искушена до крајни граници. Тешко искушение. Такви зборови се користат. Крајни граници, знаете што значи? Крајни граници значи веќе не можете да трпите. Значи, такви искушенија кои што ве надминуваат вас, слободно можам да кажам. Значи, се наоѓате до точка каде што веќе не можете скроз да издржите. Тотално да издржите. И вика, во суштина, во тоа време на голема неволја, значи, Божиот народ, кој што го градал својот карактер со Божја помош, која ќе биде неговата грижа во средината на сите тие неволи? Значи, едноставно во средината на тие големи неволи, затоа што ние како луѓе едноставно не можеме да бидеме ладнокрвни на тоа што се случува, едноставно Божјиот народ ќе има грижа сепак за нешто.
Вика, има една специфична работа за која што ќе се грижи. Вика, иако Божиот народ ќе биде обкружен со непријатели кои ќе настојуваат да го уништат, сепак стравот што го поднесува тој не е страв од прогонствата заради вистината. Тој се плаши од тоа дека можеби не се покајал за секој свој грев и дека поради некоја своја грешка ќе биде лишен од ветувањето на Спасителот, според кое ќе го сочува од часот на искушението што ќе дојде врз целиот свет. Кога би знаеле сигурно дека гревовите им се простени, не би се плашеле од измачувањата и од смртта. Но ако бидат недостојни и ако го загубат својот живот, поради некоја грешка во својот карактер, тогаш, внимавате на ова, вика, Господовото свето име ќе биде осрамотено. Која ќе биде ултимативната грижа на Божиот народ во последното време? Дали Господовото свето име е осрамотено? Тоа е единственото, значи, се грижат да не со некоја своја грешка придонеле за да бидат лишени од ветувањето на Спасителот и поради таа грешка истовремено дали Божито име е обесчестено. Значи, нема да биде главната грижа на тој Божи народ во последното време себична причина, дали можам да издржам, дали овие искушенија ме надминуваат, дали е премногу тешко искушението. Не. Значи, искушението низ кое што ќе поминуваат е тоа дека сатаната цело време ќе ги мачи дали има нешто што не си расчистил со Бог. Да, во суштина, како што прочитавме од претходниот пасус, се работи за тоа дека тој се надева дека ќе дојде до степен каде што ќе ги обесхрабри скроз. Значи, тотално. Океј. Меѓутоа, каква ќе биде состојбата на тој Божи народ во тоа време? Вика, Божиот народ за време на големата неволја би бил победен кога би имал непокаяни гревови од минатото, што би излегувале пред него додека го мачи страв. Очај би ја задушил нивната вера и тие не би биле сигурни да се борат со Господа за избавување. Но иако длабоко се свесни за својата недостојност, сега сакам да внимаваме на ова, вика, сепак не можат да откријат ниту еден скриен грев. Нивните гревови уште порано биле изнесени пред судот, за кој што зборувавме веќе во претпладневното богослужение, и избришани се, и затоа тие не се сеќават веќе на нив. Значи, тие гревови не само што се испрани во крвта на јагнето, туку се избришани целосно. И вика, кога се избришани тие гревови од горе од небото, тие ќе бидат бришани до тој степен што ќе бидат бришани од меморијата на луѓето, од меморијата на Божиот народ. Народот ќе се обидува да се сети на своите гревови, меѓутоа нема да може да најде ни еден грев. Во моментот додека се мачи, се измачува себе си, дали има нешто во мојот карактер што не сум го предал, во суштина тој нема да може да се сети на нешто такво. И тоа е навистина величествена помисла дека Божиот народ во тоа време ќе биде таков. Меѓутоа, за да може таков да биде Божиот народ во тоа време, мора да следи време на подготовка. Нели, ова време на милост кој што ни е дадено, веќе рековме дека ни е дадено со определена цел. И како треба да го поминеме ние тоа време на милост кое што ни е дадено? Вика, оној што ги одложува своите подготовки за Господовиот ден, не може да го постигне тоа во времето на големата неволја, ниту во кое и да е подоцнежно време. Неговиот случај е безнадежен. Значи, времето на подготовка, браки и сестри, е сега. И ако го занемариме тоа време на подготовка, кога ќе се повлече Божјата милост, што мислите? Како ќе се одвиваат работите за нас? Значи, во времето на големата неволја, дури тогаш ли ќе го градиме карактерот? Сега можеме да живееме како сакаме, тогаш, кога ќе дојде таа неволја, ќе биде се како што треба, ќе го градам тогаш карактерот. Нели, огнено крштевање, како што знаеме да кажеме, не. Вика, ако некој го занемарува тоа подготвување сега, тогаш, кога ќе се повлече милоста, е безнадежен случај. Што значи тоа безнадежен случај? Изгубил спасение. А тоа не е мала работа. Сега треба да се запознаеме со Бога и да ги провериме неговите ветувања. Ангелите запишуваат секоја сериозна и искрена молитва. Ова е многу важно на кое што сакам да обратам внимание. Вика, побрку треба да се откажеме од себичните задоволства, отколку да ја занемариме заедницата со Бога. Најголемото сиромаштво и само откажување со него се подобри од сите богатства,
од честа, од удобноста, обратете внимание, удобноста, и од сите пријателства без него. Мораме да најдеме време за молитва. Браќи и сестри, јас се плашам дека ние имаме најдено некаква удобност. И затоа овие работи кои што се случуваат во светот, малку не ни е угодно со нив. Значи, сведоци сме на многу светски случувања и да бидеме реални, значи, погодени сме. Малку сме раздрмани, малку сме поместени од таа удобност и малку ни е нелагодно. Меѓутоа, тоа е добро. Значи, иако многу зло се случува во светот, сепак јас мислам дека Бог може да го искористи овој момент за да ние да излеземе од својата удобност и да почнеме уште поревносно да го бараме. Убаво вика тука дека побргу треба да се откажеш од се што те одвојува од Бог, отколку да занемариш заедницата со Бог. Во што е клучот, во што е суштината? Во имањето на заедница со Бог. И вика, наскоро ќе настапи време на страдење, какво што не постоело никогаш. И тогаш ќе ни биде потребно искуство, што сега го немаме, а кое мнозина занемаруваат да го стекнат. Често очекуваните неволи ги преувеличуваме. Ви звучи познато ова? Често очекуваните неволи ги преувеличуваме, но тоа не е случај со неволјата што е пред нас. Најбујната мечта не може да замисли колку тешко ќе биде искушението. Ние сега мислиме дека сме искушани, сега мислиме дека ни е тешко, има корона, има војна, за кое што стварно и двете работи се воопшто не се по Божја волја, страшни се, последиците се големи, значи далекосежни. Меѓутоа вика, овие работи кои што сега не снаоѓаат се ништо во споредба со тоа време на голема неволја која што не очекува. Апсолутно ништо. Ние сега се мислиме дека имаме неволја, а како ли ќе ни биде тогаш? Браќи и сестри, ние треба да се научиме сега во овие искушенија во кои што се наоѓаме да бидеме радосни во Господа. Затоа што ако сега мрмориме на овие искушенија, има еден убав цитат од Елена Вајт каде што вика: Бог ќе дозволи да пиеш горчлива чаша. Меѓутоа ти ако ја одбиеш, следниот пат кога ќе ти ја понуди чашата ќе биде погорчлива. Ти пак одбиваш. Следниот пат пак ќе ти ја понуди чашата, уште погорчлива. И се додека ние негираме, се додека ние не се радуваме во Господа, се додека не ги поднесуваме тешкотиите кои што ни се дадени, се додека не го носиме својот крст, не можеме да се научиме како да издржиме во времето на таа голема неволја. И овој цитат сега кој што сакам да го споделам со вас е врв. Едноставно кажува за тоа каков треба да биде Божиот народ сега. Значи, во времето на истражниот суд, во времето на милоста каков треба да биде Божиот народ, за да може во времето на неволјата да биде таков како што сега прочитавме. Вика, сега, додека нашиот поглавар свештенички врши помирување за нас, треба да настојуваме да бидеме совршени во Христа. Дури ниту со една единствена мисла нашиот Спасител не попуштил пред силата на искушението. Сатаната наоѓа во човечките срца некое место што може да го искористи како свое упориште. Се одгледува по некоја грешна наклоност во која неговите искушенија покажуваат својата сила. Но Христос рекол за себе: иде кнезот на овој свет, но тој нема ништо со мене. Во Јован 14:30. Сатаната не можел да најде во Божиот син ништо што би му возможило да извојува победа над него. Исус ги одржал заповедите на својот Отец и кај него немало грев со кој сатаната би можел да се послужи во своја корист. Тоа е состојба во која мора да се најдат сите кои сакаат да се одржат во големата неволја. Значи, се работи за тоа дека ние сега на ниво на мисла не треба да позволиме, гревот да завладее со нас. Дури ниту со една единствена мисла нашиот Спасител не попуштил. А замислете, доволно е само едно место. Значи, во се да го почитувате Бог. Едно место во вашето срце. Да едноставно да биде непредаден грев. Тоа е доволно за сатаната да постави свое упориште. И со таа одгледувана грешна наклоност после неговите искушенија добиваат се поголема сила. Едноставно, искушенијата имаат сила за тоа што ние сме му ја дале таа сила. И токму поради тоа е важно, значи, гревот, односно грешните склоности да можеме да ги отстраниме уште сега, на ниво на мисла.
За крај, уште еден цитат би сакал да споделам, кој што е многу добар. Се работи за тоа. И во времето на милоста, кое што се случува, и во времето на големата неволја, во времето на истекот на милоста, едноставно од тој период до второто Христово доаѓање, се уште Божиот народ ќе мора да поминува низ огнена печка. Се уште ќе мора да поминува низ тие тешкоти, кои што ќе бидат засилени. Сега, значи, нивната неволја е голема, зборува за Божиот народ, се чини дека ќе ги готне пламен на огнена печка, но Бог како леар ќе ги спроведе низ огнот, како скапоцено злато што се пречистува во оган. Божјата љубов кон неговите деца за време на нивното најтешко искушение е исто толку силна и нежна, како и во деновите на нивната најголема благосостојба. Божјата љубов не се менува. И пред истекот на милоста, и по истекот на милоста, Бог се уште не сака. Меѓутоа, вика, заради нив, потребно е да поминат низ огнена печка. Дали кога Бог сака да не помине низ огнови во нашиот живот, ние знаеме така да едноставно да не годуваме. Меѓутоа, вика, Бог дозволува сите тие работи да се случат заради нас самите. За наше добро е. И буквално постојат стихови кои што велат дека сите работи се одействуваат за добро за оние кои го љубат Бога и кои се повикани според неговата намера. Тоа е во Римјаните 8 глава 28 стих, а истовремено и има друг стих кој што вика дека се е наше. Што значи тоа се е наше? Тоа значи и добрите работи кои што ни случуваат се наши, и лошите работи кои што ни се случуваат се исто така наши. Зошто се наши? Затоа што се за наша изградба. Бог ги дозволува со цел да не изгради. И затоа Бог нека ни помогне да во средината на искушенијата и потешкотиите да не негодуваме против Бог, туку во мир и во молитва да прифатиме: Боже, окей, ти сакаш да поминам низ ова. Помогни ми да излезам од ова како победник. И тоа да биде наша секојдневна молитва. Последна реченица. Се што е земно во нив мора да изгори, за да можат целосно да го одблеснуваат Христовиот лик. Од овој свет нема да си заминеме со некој грев. Нема да си заминеме со некоја дамка. Едноставно вика, се што е земно мора да изгори. И моја искрена молитва е за секој од нас, колку и да е тешко, колку и да е остро она низ кое што поминуваме. Господе, помогни ми да можам да издржам низ ова, и не само да издржам, туку и да бидам радосен. Да можам да те славам додека поминувам низ сето тоа, затоа што знам дека тоа се случува за Исус целосно да блесне во мене. Исусовиот лик целосно да блесне преку мене. И му благодарам на Бога за сето тоа. Нека ни биде тоа наша молитва секој ден. Амин.